На Груевски и на ВМРО ДПМН под контрола му е председателскиот кабинет. Груевски и ВМРО ДПМН го имаат под контрола председателскиот кабинет. Го имаат собранието на Република Македонија. Ја имаат владата и сите незини институции. Го имаат под контрола дури и судството. На просперитетот, развојот и на демократијата му остана во градот Скопје само овој карпош. И овие наши улици кои што деновиве се обидуваат и нив да ни ги завземат. Господине Груевски. Господине Груевски. Трнете ги вашите раце од карпош. Премногу ги извалкавте овие 4,5 години. Во карпош, како наш дом и наше семејство, и натаму ќе се поддржуваат сите оние граѓани кои што сакаат да постигнат успех. Сите спортисти, сите спортски клубови, сите културни работници и нивното творештво. Во карпош се помага и ќе се помага на сите сиромашни луѓе. Во карпош и натаму ќе се градат улици, ќе се реконструираат тротоари. Во карпош ќе има повеќе цвеќе отколку што има во цела Република Македонија и затоа топло ви препорачувам, не ги малтретирајте овие стотина ваши членови да доаѓаат на ова време за кое што имам и сте ги собрали од цело Скопје, за кое што имам целосно разбирање, оти денес не е лесно да си ВМРовец. Една недела треба да бидеш стечаец, друга недела млекар, трета недела треба да бидеш тутунар, четврта недела да штрајкуваш пред општината Карпош и затоа топло им препорачувам да си ја гледат својата работа како што си ја гледаме ние во општина Карпош и како што сме одлучиле да ја развиваме и да направиме ова најубава општина која што сум сигурен дека така ќе биде во 2013 година. Благодарам. Hey, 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 hey.